време, чичко Пеце, вака не си јарен? 20 години, чичо. 20 години имаш мака? 20 години. А одо што живеете, пари, земате нешто? Само инвалидска, 6000 што зема. Таа инвалидска, ништо. Кредит зедовме за белешките, почна да ни кина. Вода, струја, се, казни да плаќаме. Казни кај извршител. Зедов кредит од банката. И колку ви останува сега вас? Ништо. Сега 6400, ништо не. Еве, и на таа намалуваме за апчира. Ете, белешката тука се пишуваме, сам послуга. И еве, 4-5 години во самопослугава се пишуваме, за да просперираме во животот. Немаме. Чичко Пеце има работено негде? Во 11-ти. Во 11-ти работи. Ама, курирска работа, ламинати ко беше. Ама, отиде здравето, чичо. Отиде. А оттаму немаш нешто, некои примања не земаш? Нема. Стечајно нешто, технолошки? Нема, нема, нема ништо. Ништо нема. Колку години стаж имаш? 26. 26, чичо. 26. Ох. Денеска викнавте брза помош дома, така? Викнав. И не дојдоа. Ги молевме цело време и секогаш ги молиме, не ги лажиме. Не, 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 не. Ќе дојде на овие маки, секогаш не дојде. Најдете си пари, вели, и овде ќе си платите. А, некогаш и да, кога ќе бидам падната или некаде, или било шо, ама дојде, ја. Од дуќан не крена, прекни. Од самопослуга ме крена, прекни. И самопослуга и луѓе во знаат страна што ме гледа, што паѓам. Од што боледувате? Епилепсија сум, јас од полоша тит мал. Кај ќе паднам и да ми изгази кола, ја не осеќам ништо. Двајцата имате епилепсија? Да, двајца сме од епилепсија. Некој од државава ве има посетено дома? Еднаш беа од социјално 3000 денари ни помогна и тоа беше. Никој друг, ништо, ништо, буквално. Да имам барем финансиски да ми се помогни од народов, од држава, од било кој добронамерен, и за храна, и за да се подмира, ништо друго. До инвалидска пензија со оваа болест кај појди никој не дава работа, не дава. Секој втори ден полна ми е и книшката, ќе видите полна со искинат сум со инекции. Искинат. Имате поднесено досега барање за инвалидска пензија за чичко Пеце? Еднаш само ја одбијам без, само еднаш. Еднаш и, Ништо не дава. Сами седите овде, така? Да, сами сме тука. Станот ваше? Ама не е доплатен. И за него треба на 4 години за да се плаќа. И за него мислиме, од леб го кратиме, само лебче да се јаде да имаме за апче. Тешко. Се пишуваме самопослуга. Самопослуга ни дава, еве, петта година ова кај што ни дава и плаќаме од таму, таму парите. И тука ќе прекине, после каде, по одвоз да одам? Не, не, не. Деца имате? Едно. И тоа двај го ишколувавме со таква пензија и се омажи во Ресен, омажено. И детето со половина школа го ставивме и тоа. Стално ги молам институциите, поготово за брзата помош. Дојдете, да дојдете, дојдете. Цела сабајле, тешко, тешко, тешко. Не, ово земи, тоа земи. Не сум јас лекар да си пресудам што да земам сам. Кај градоначалникот имате помош побарано? Имам побарано, немам ништо, па ја ништо немам помогнато. Ништо. Дали му ги има дописот пратено или не. Не знам. Писмо му имате испратено? Да, да. Обично не беше праќан, што дека. Тешко. И како излегувате на крај? Никако. Не, ќе намалиме јадење, се едно, друго немаме ништо. За сметките, еве, па ни намалија на пензијата и се чудиме на кој крај да излеземе. Многу тешко. Тешко. Да ти кажам, ич, ич, мене ми е тешко. Веќе немам волја за живот. Немам, немам. Ако има некој да може да ми помогне, да му бидам благодарен цел живот. Значи, државата не ви помага вас? Не. Со кое образложение ве одбијаја за инвалидска пензија? Не било то болест. Не било то болест. Не било. А шо е, јас кој ќе сум во бесвесна состојба, ќе работам, чичо? Будало сум јас да имам мака, да барам лекои и помош? Не. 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 Во Министерството за труд и социјална политика некогаш имате некое барање поднесено? Овде во Подрачана, во Прилеп, тоа што ви реков, 3000 денари што ни дадоа. Во социјални грижи. Толку, тоа беше пред една година дена, така е. Нема, нема, тешко, тежок живот. Изгорен сум, чичо, од болки, од болки, верувај. Изгорен сум. Сега, значи, барате државата да ви помогне, така? Да, да. Да. За прехрана, прехранбени производи, нешто, финансиска помош, да имам, да ни се најде тур да излеземе од оваа криза. Да не примна на работа, се падни стани, падни стани, и каде шо никој, и нигде не книжка на преполна е душо, изгорен сум од инекции. Изгорен. Изгорен. И кај ќе паднеме и со повреди, и ребра скршени, и кичми, и нозе, и трпиме тие маки што ќе доживееме, тоа ни е пријатно. Мака што сме доживеле. Ми е тешко, многу, сабајле ги молам, дојдете за инекција, ве молам, изгорев во пределот на плечите од скориозата, баш кај епилепсијата што имам како мака. Не. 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 Има некој, да, некој докторките ги почитувам, докторката Снежана Ефросима од брзата помош, докторот Јонзовски, началникот, тројцата, тие се супер, ама другите ми откажува. Најди си шо знаеш прави, кај да најдам, душо златна, од кого? Кај тој началник Јонзовски му имате кажано дека не иде дома? Вака кога се јавите? И шо вели тој? Ништо, што ќе рече. Тие велат. Да треба да се расправа. Ние некој ќе сме на смена, ние се одговараме, тој нека си одговара сам за себе, вика. Е, така. Ако има некои добри луѓе, да се најда во државава, да ми поможа. Цел град ме знае, цела Точилат. Што да речам? Тешко. Не ми се живи, веруј. Ми е мака многу. Помош, чичо, финансиска, ако има некој добронамерен. Оти не ни е лажно, не гледа на храна, производи, прехранбени, финансиско нешто да покриеме белешки. Да, белки ќе ни тргне и нас нешто нанапред. Белки. Тоа е. Пошто ништо не е важно, се се гледа на дело, кај што не крава, кај што не носат по... Секаде. Или мене, или незе. Не сегде потешко, или нешто да ми изгази кола, или нешто не осеќам. Потешко ми е мене уште повеќе губењето на свеста и... Тешки работи. Затоа не знам луѓево, ништо не бараме од фантазија, сето од мака се бара, ако сака, нека помогне, ако не, што да правиме, така дојдовме. Јас се надевам, уште тоа последна надеж ми останува. Значи, државата бара да ви помогне? Да, во прехранбено нешто, ако се може. Било што да се. Нешто и финансиски да покриеме овие белешки. Ништо што и да барам. Многу пари должите спрема државата за сметки? За сметки во Паркови земјно 4000, 2000, во водовод 6000. Станот е веќе не е доплатен, 2400 евра уште некаде. За струја? Струја има 4000 денари за плаќање. Сето го делуваме од пензијата, само за не храна ништо. Нека, тоа е.